Не запираат случаите на малолетничко насилство во главниот град. Во денешниот билтен на МВР има две нови пријави за напади на деца во Скопје. Синоќа мајка пријавила дека во 21 часот на подрачјето на Карпош нејзиниот син бил нападнат од неколку малолетници, од кои двајца ги познавал. 2 часа подоцна, во центар малолетничка била физички нападната од две други малолетнички кои ги познавала. Од МВР велат дека за овие последни инциденти преземаат мерки за нивно расчистување. А колку кривичните пријави за инцидентот со вознемирувачкото видео на насилство врз девојче во Аеродром е крај на приказната. Продолжуваат реакциите на јавноста за овој настан со многу дилеми. Дали насилството е видливо само кога има снимка или е во полициски билтен, или пак треба навреме да бидат препознаени несоодветните однесувања на децата пред да биде доцна? За случајот побаравме став и од обвинителството, од каде велат: За тоа се постапува во координација со јавен обвинител, кога ќе биде документиран настанот и поднесена пријава од МВР. И јавноста ќе биде известена за натамошниот тек во постапката согласно Законот за правда на децата. Сања Димитровска, Сител телевизија.